Won't Father tell me, do we get what we deserve? Тој живее ракомет. Веќе е пензионер, иако е млад. Има автобиографија достојна за почит и симнување капа, а она што стои до неговото име за повеќето е само сон. На моје огромно задоволство денес се дружам со Кира Лазаров. Свети Николе е мало јуначко градче. Поле на културен надпревар каде што јунаците се борат со топка, мисла и знаење. Академски, спортски и културен центар, вистинско јадро достојно за развој на млади олимпици. Затоа што го има кралот на ракометната топка, првиот меѓународен приватен универзитет кој му даде академска средина, најдоброто кино за да ја култивира седмата уметност и писателски манир за широк поглед и богат дух. Свети Николе е светоглед, калейдоскоп од мали волшебства, и тоа најубавиот. И скромен и жесток, за да изненадува, освојува и победува, како што тоа го умее и момчето кое го поканивме да излезе право на нашата мастрав тераса. Здраво, Кире. Здраво, Сани. Добре дојде. Добро те најдов. Добре дојде. Повели. Ти благодарам. Кафето те чека. Значи, ти си полсојден од дување. Најубавиот град во Македонија, Свети Николе. И да ти кажам искрено, не само што е градот најубав, и денов не е најубав, ни се погоди времето. Ти благодарам за ваквиот пречек. Убаво ќе ни почне денот, како викаат, поутрото денот се познава. Значи сигурно е убав ден денес. Ти благодарам, нели освен за кафето, ти благодарам што и во сите обврски успеа да си останеш на зборот и се договоривме да се дружиме денеска и да раскажеме една убава приказна и за тебе и за твојот брат. Да, благодарам на поканата, со задоволство ја прифатив. Свети Николе е мојот град, јас сум роден овде и стварно ми е чест и задоволство што имаме прилика да откриеме нешто повише за градот, за моите почетоци. Јас секое слободно време го користам, да го посетам градот, затоа што моите корени потекнуваат од тука. Тука ги почнам моите први спортски ракометни чекори, значи од овој град. Ќе имаме прилика да го видиме игралиштето покасно, каде што ја почнав мојата спортска кариера. И тоа е еден добар пример за сите млади идни генерации, дека и од едно вакво место, во едни, така да кажам, не толку добри
услови, доколку се сака, доколку се верува, доколку си посветен во некоја работа, може да се стигне до целта, тоа е до врвот, во она што го сакаш, а во мојата приказна тоа е спортот и раковец. Јас не те оставам толку да зборуваш ти, се си кажа без ја да те прашам. Ке те испрашувам малку подоцна, како ти реч, ти си строг тренер, а јас ќе бидам денеска строга учителка која што многу испрашува. Меѓутоа тоа ќе го ставим малку за подоцна. Бидејќи ме пречека со кафе, искрено ти кажам, малку ме изненади. Вие спортистите имате така, нели, ригорозен живот, имате некои правила. Денот тебе со кафе ти почнува или со нешто друго? Па, мене денот ми почнува со кафе, да. И во текот на денот конзумирам доста кафе, научен сум. Знам на вака новинарски прашања во емисии да бидам прашувам кој ти е хобито, твое освен ракометот нормално, хоби ми е пиење кафе во добро друштво, во релаксирана атмосфера со добри луѓето, кафето ме релаксира. На мојата работа како играч сега и како тренер уште повеќе, можам слободно да кажам, и одговорна и стресна, е на добро кафе, вака во добра природа со добро време, обожавам сонце. Мислам дека ми, ете, знае да ме изрелаксира за да бидам уште попосветен и поквалитетен во она што го сакам и што го работам. Ајде да се релаксираме малку затоа што кафенци имаме, убаво време имаме, се надам дека сум добро друштво, не знам, да уживаме малку во кафето и после одиме да работиме, можеме? Може, може. Ајде. Знам како да мислам, а како да сонувам. Немој да се плашиш, можеш да ми кажеш се. На двор убав дејан, толку прекрасен. Ова е пат, од кој не смеем. Кире, доста беше одмарање, уживање со кафе. Време е малку да поработиме. Спремен си? Спремен сум, секогаш. Секогаш. Рековме дека сме во Свети Николе. Ќе речам твоето, не можам да кажам родно место, тебе во документите стои Велес. Па да, јас сум роден во Велес. Ама тоа така било на времето, така не затоа што времето, имаш врска да, со Велес, така било да. На времето, да. За тебе знаат ама буквално сите, од не знам, деца до нели возрастни, стари. Знаат се, што од медиумите, што од твојата автобиографија. Знаат каде си играл, каде си живеел, ама ми се чини дека до сега никој немал прилика да те снима каков си овде меѓу своите. Па да, ова е прв пат и, како што ви кажав, ова чест и задоволство ми е да во моето родно Свети Николе направиме една ваква емисија. Треба да се вреднуваат, да им се даде важност на почетоците. Моите почетоци се овде и еве имаме таа прилика сега да позборуваме малце повеќе за моето родно место. Така. Доаѓаш во Свети Николе толку колку што ти нели налагаат обврските, иако ми призна дека кога реши да се пензионираш нели од активното играње ракомет, си мислел дека многу почесто ќе можеш да доаѓаш. Мене ми е, јас се чувствувам многу добро, секогаш кога имав време, дури бев активен играч, се ја завршив со мојата спортска ракометна кариера како играч, секогаш ми беше задоволство и се чувствувам добро кој ќе дојда меѓу своите тука, затоа што имам јас другари од школа, од основно школа, тука учев првите, учев прва и втора гимназија, значи средно школа. И секогаш ми беше задоволство кој ќе можам да дојдам и да го потрошам времето. Едноставно го чувствувам ова како еден издувен вентор на она што се случува на работата што имаме, затоа што нашата работа е доста одговорна, доста стресна. И секогаш кој има време, го користам времето да дојдам и да го поминам времето со моите, ете така да кажам, школски другари, со другарите од детството. И си имаме ние наши ритуали овде, си имаме наши разговори, си имаме наш начин на комуникација, си имаме наши места каде што се движим и едноставно која, ете, имам ден и пол-два која можам да дојдам, едноставно
без план, без плански, целото време ми испланирано. Знаем, станувам дома, одам на утринско кафе, се јавувам на моите блиски, на моите другари, почнувам и така целодневна приказна, целодневна шема, како би се рекло, завршувам, имаме и наша омилена, така да кажам, кафана, каде што знаеме да се опуштиме, да се релаксираме, да малце евоцираме спомени како било порано, како е сега, меѓутоа секојаш чувството е пријатно и секојаш е чест и задоволство. Еве, времето кое го поминувам тука да едноставно ме исполнува. Ме полни, ги полнам батериите и продолжувам понатаму. Ова е градскиот парк, площад, центарот на Свети Николе. Дали може би на времето, нели, иако си ти спортист и веројатно не си имал толку много време да живееш како и сите ние, ќе речам другите, меѓутоа, дали може би овде ви беа оние први излегувања, први корзо на времето, нели, први, може би, симпатии, не знам? Па да, добро прашање. Овде сега многу изменено. Значи, паркот е стварно среден, изгледа многу подобро во моето, во нашето време. Значи, јас негде го поминав, овде бев до мојата негде 15-16 година, после заминав во Битола, као што и самиот ви кажав, дека овде ова е мојата гимназија. Значи, овде учев средно школа, ова е гимназијата Јосип Броз Тито, тука учев прва и втора гимназија средно, после ќе отидеме до мојата основна школа, Кирило Метите, се наоѓа овде во... Се тука. Градчето е мало, меѓутоа, да, во овој парк, правите симпатии, овде повие клупи, значи знаевме и со друштвото од спортското друштво, ракометното, моите почетоци се овде во ракометниот клуб Овче поле, сме знаеле овие базични припреми да ги правиме баш овде, затоа што сме немале некои услови во тоа време за тренирање, така да сега ме вративте малце назад и се сеќавам дека правевме кругови околу игралиштето на почетокот на сезона, почеток некаде на август, така да тие базични припреми ги правевме овде. Во овој парк правевме по 10, по 20 круга, така да ме врзуваат добри спомени. Ето, овде имаше таму една сладкара, така да кој ќе се избегаш од гимназијата, таму се криевме во сладкарата, таму се криевме, тука во паркот, за да не може да не видат професорите, иако тука од джамовите се гледа. Да, за основното училиште не можам да кажам дека сум бегал од часови, не можам да кажам, меѓутоа да, кога веќе растев и кога што имав спортски товрасти, беа све поголеми и поголеми, така бев приморан да од одредени часови, поготоа 5, 6 или 7 часа имавме, за да можам да стигнувам на тренинсите. Добро, тогаш бегаш, во меѓувреме се сети на оние зборови на наставничката од 6-то, мислам дека беше по англиски, кога ти викаше учи кирек и ти треба еден ден, така не, мислам, беше? Мислам тоа беше во средно школа. Во средно беше, јас мислам дека во основно, се викаше, колку се сеќам, Софче се викаше професорката, да, ка кире, ќе ти ставам оценка, не се се кире, ти англискиот ќе го научиш по светот, меѓутоа, за да не се мучиш по светот, научи сега, ќе ти биде многу полесно и за заобеше во право. Е, сега, освен што научи англиски, знаеш хрватски, знаеш шпански, знаеш француски, знаеш унгарски и нема да ти спрашувам, иако можам, Свети Николски, кире, брзо да ме научиш нешто на Свети Николски. Да, па да, Свети Николски си зборам, да, Свети Николски, со моите другари си збориме на Свети Николски. Си збориме на Свети Николски и така се чувствуваме најдобро и немам никаков комплекс, да, напротив, и пред други луѓе, пред луѓе, граѓани од Скопје и од сите други градови од Македонија, ако си се видиме ние Свети Николчаните, си збориме на Свети Николски. Мораш да ме спремиш ако случајно сретнеме некои твои, нели, од другари, јас искрено се надевам дека ќе ги сретнеме, да не се... Да, они стално ми преговараат. Знаете како, на луѓе, ако ги навикнеш на многу добро, они бараат уште повеќе. Јас моите другари кои што заслужуваат, ги имам навикнато на многу добро, меѓутоа кога ќе навикнеш некој, имаат уште повисоки барања. Така да ќе го искористиме денот, ќе искористиме оваа емисија за да немат некои приговори понатаму. Еве сега имам и повеќе слободно време, бидејќи веќе не сум активен на ракометар, да ги посетиме и нив и да им дадеме важност, да ги удостоиме, па да видиме како ќе се и да ме однесуваат научите... пред камера и малце Свети Николски. Да ме научите нешто. Да си избориме. Ете така. Од кој не смеем
еве ми дел од другарите што ги збориме и што се права само незадоволни дека не им посветувам доволно внимание, така да ќе имат можност сега да кажат. Одиме кај нив? Да, одиме. Ајде. Едвај чекам да ги испрошам да ти кажам искрено. Да не биде да ги препаднам јас, Кире. Еве Сани, можеш да бираш. Тројцата едниот си отиде, едниот си отиде, се плаши од камера. Еве да почнеме со легендата на Свети Николе, Кире Чипс. Јас сум Александра, драго ми е. Александра. Александра, драго ми е. Е, цел ден возбуриме со Кире, другарите од Свети Николе и го најдовме. Е, сега брзо, кој почнува? Значи, не го гледате, не смее да ви забрани ништо, нема вето. Каков другар е Кире? Кире? Да. Кире го знам од малеч, кога дедо го водиш на игралиште, да го гледа татко како тренира. Јас го менјав дедо, порекам. Така? И кој беше... Иако не си толку стар. Да. Никогаш не се однесуваше кон вас како звезда, како нели оној големиот Кире Лазаров, секогаш е Кире од детството, така? Да, Кире од детството, секогаш. Исто беше мој гостин, јас на времето држав кафе бар. И ми беше редовен гостин, како секој ден. Најнормално, без разлика, тогаш играше во Пелистер и кога беше слободен, доваѓаше во Свети Николе. Нема, прво дојдеше кај мене во кафе бар 7 кај се викаше. Си седешме, пиеше кафе, сопше. Така се дружевме. Седумка заради седумката? А да, тој ми број ми омиле мене. Седумки, седумбици и седум. Добро, имаш право да кажеш и нешто негативно, не само позитивни работи. Не сум до толку добро дете, не бев толку добро дете, Гошо. Ајде, вие нешто, некоја белја нешто сте направиле заедно, некоја палавштина од детство, не знам, кажувајте, белуја, ајде издадете го, Кира. Ја го знам него како другари сме со брат во Филип Лазаров. И сега шо, тебе ти е страв да не те кара Филип, да не те најдете Филип? Ти преку кого? Он преку дедо му, преку брат му ти? Ние сме 20-та генерација, помали сме Кирен од 4-та години. Со Фичо сме школски другари и заедно преку Филип, значи сме близки со... Но Чипси нека не кажува која генерација по-добро. Ја и он генерациите не кажува. Кире, значи ти ова, ако не си се договорил со нив да не кажат ништо, па со нив сигурно си имаш некоја порака пишано нешто да не кажува, да не ти издава. Стало се жала дека не им е посветено доволно внимание, како што ти кажа, што повеќе им угодуваш на луѓето, имат поголеми побарување, еве сега нека си кажат пред камери, имаат. Ајде, кажувајте сега. Немаше, мислам, си отиде човекот со што треба без внимание што пара. Тој не знае што избега, тој што избега, избега од камера, тој што избега. Немаш нема да му дојде. Кеќе за нова година, ама задните две години не заборави, не знам што е работа. Добро. Корона, знаеш, сега криза, сега имајте разбирање и вие. Сани пакетче не значи чоколада и сокол. Ова е посебно пакетче они, што се навикнати да го добиваат. Така. Кире, какви пакетчиња праќаш ти, па иде нова година, Кире. Не, ама иде нова година, Кире. Не ми е лесно да знаеш. Дечки, фала ви што, мислам, не фала ви, вие не се согласивте, ние ви седнавме на маса. Се надевам дека ќе си имате уште убави дружби. Ајде, ќе ги чуваме љубоморно, нема да откриваме, затоа што сепак вие сте модел од, нели, приватниот живот и нема потреба да знаат сите што се случува овде во Свети Николе, ајде. Единствениот град со име на светец и самиот е светилник. Со душа како кандилце, затоа што во сета таа мирнотија и питомост во овчеполската широчина, скромно како мирна вода ги рони успесите на сите полиња на кои што се надпреварува. Академскиот пулс, интернационалниот интегритет, културното наследство, сакралноста од многобројните цркви, идеалната географска поставеност, транзитната инфраструктура и бројните овчеполски чуда и атракции се услов за добра економска перспектива.
Овој вековен пчеларник на вредни, посветени и продуховени луѓе, денеска е град со стил и изострен вкус, авангарда која бара мајсторски менеджмент во предизвиците за синхронизиран градски развој. Градот има богата хронолошка рамка, која го чини археолошки, историски и музејски извонреден. Но ореолот што го носи со името на светецот и легендата според која од 40-тината цркви за време Османлиско останала само Свети Николската, освен со топонимот, го поврзува со животот и делото на чудотворецот, чии мошти се чуваат во Бари, Италија. Уште една конекција, која што може да ги збратим и двата града во културен мост. Среде големата котлина, во полето на автохтоните овчеполки, колку што е духовната храна разнообразна, толку е богата и локалната трпеза, со полни и концентрирани вкусови. Овде овчето сирење е врв, а месото бренд. До сите вкусноти за очи, душа и мерак, се стигнува лесно и брзо по новиот автопат Миладиновци Свети Николе Штип. И кога ќе сумираме, останува прашањето што е поубав предизвик, да бараме место во светот или светот да го донесеме овде. За мајсторите на играта, светот се врти на дланка, но застанува секогаш онаму каде што е огништето. Овде ја гледам салата и предпоставам дека тоа е основното училиште, така? Тоа е основното училиште Кирил и Методи. Добро. Тоа му заврши в основно училиште од прво до осмо одделение. Инако и тука и близко живееме. Мојата родна куќа е одма тука на 150-200 метри, така да све ни е овде близко. Таму ли е... Извинете, прекинав господин. Слободно, не слободно. Таму ли е та нагорнина на која што сте се санкале и што сте паѓале? Добро си информирана, да. Реков јас дека си информирана. Таму е та нагорнина, само сега асфалтирана. Ништо, значи, а и рано е, немаме снег. Овде е сега спортската сала, меѓутоа на времето кога ти почнуваше, сала немаше. Немаше сала, да, немаше сала. Се изгради, не се сеќам точно која година. Значи, ние како клуб, како младински категории на ракометниот клуб Овче Поле, секогаш домаќини сме биле во Велес, во Штип, во Радовиш и во другите градови. Така да, ствари сме биле во наводници домаќини, секогаш сме биле гости. Немавме никакви услови. Тука е одма игралиштето на кое што започнав. Значи, моите спортски почетоци, меѓутоа, на игралиштето трениравме во август, септември, октомври, кој ќе заладеше, се префрлавме во ова школска сала, што е овде од основното училиште Кирил Методи, кој што е, нема ракометни димензии, дупло помала од салата, што треба да ги има една ракометна сала со ракометните димензии. Види, што сте се нашле на тоа циментот, на кој што, колку пара патеки имаш скинето? Видите, циментото многу пара. Значи, на цименто кога тренираш, патиките се кинат, ако тренираш квалитетно и за не пол месец. За не пол месец, така да, сегашните генерации се многу привилегирани и со многу подобри услови, затоа мислам дека имат многу поголеми шанси, со многу помал напор да направат со зборам за спортистите врвни кариери. Кире, јас немам патики од оправдани причини, искрено морав, значи, да се прилагодам на твоја висина. Очите да чекам за ова, затоа што денес ќе изгинам на теренот. Сакам да го видам тој терен. Ајде, одиме. Кај си, Ветек? Што праш? Добар? Добар сте? Добар ден, Александра, сум јас. Има ли фудбалери? Има, како не. Да? Кире, дојдовме на местото на злосторството. Па да, добро, не би го карактеризирал така, меѓутоа, овде ги направив моите први ракометни почетоци. Беше многу одамна.
Ова е тоа игралиште, се е малце во друга форма, реновирано, направено, со многу подобри услови за новите идни генерации. Јас се сеќавам дека овде, како што немавме спортска сала, знаевме дека официјален надпревар да го играме и, и на дошт. Немаше прекин, такви беа тогаш правилата, такви беа условите. Како што ти кажав, трениравме, дури не дозволува временските прилики, потоа се преместувавме во сала и имам многу добри, многу добри успомени од тоа време. Меѓутоа, покрај тоа знаевме и таа цела екипа, почнувајќи од младинските категории, потоа и во првиот тим, да покрај тоа што трениравме, се трудевме заеднички, направевме колектив да победуваме и да губиме заеднички, меѓутоа знаевме добро и да се дружиме. После тоа се дружевме и надвор од терен, одевме по кафичи, одевме по диска заедно со тоа ракометно спортско друштво. И ете така, ова, мислам, стварно е малце и емотивно ме, гледајќи го самото место, тука сме на самото место, на лице место, но нека што ја почнав мојата спортска кариера и стварно ме врзуваат многу добри спомени. Јас почнав со кошарка и имав во мојата спортска кариера, во мојот стил на игра, кошаркарски елементи и мислам дека тоа е додадена вредност за да се постане кошарката, за да се постане и успешен ракометар. Што научивме од лактањето? Со лактањето, градењето, да се кош. Од кошарката се префрли на ракометот, не случајно, затоа што потекнуваш од ракометно семејство, твојот татко беше ракометар, успешен ракометар, дури во една сезона имате играни заедно. Да, со татко ми, мојот покоен татко, за жал, тој беше мојот прв тренер, заедно со неговиот другар Иле Јанев, кој што беше десно крило, левак, јас исто започнав, овде беа започнато, ова е нова десна крилна позиција. Пошто бе мал во раст и почнав многу мал, почнав како крило и неговиот другар и тогаш соработник, тренер Илија Јанев, ношеше број 7 и мисля дека сите леваци да треба да носат број 7, мисля дека така се делеа бројките по позиција, од тогаш ја засакав седмицата, ко сакав и Тони Кукоч, кој што беше мој идол од кошаркарите, ја гледа во тоа време Југопластика, која што беше повеќе пати европски првак, газеше по Европа и по светот. Така да тие двајца, покрај нив ја засакав седумката и остана еве до ден денес да ме поврзуваат со таа седумка. Мојот татко беше многу добар играч, многу талентиран, меѓутоа немаше храброст да направи чекор напред, кој што го направив ја и како талентиран спортист, да излезам од своето родно место и да одам во подобрите клубови из Македонија, после и во странство. Затоа што јас секогаш му велев дека он е трето дете, две сестри и он трето најмал, но реков да, ти беше талентиран, меѓутоа немаше храброст затоа што беше разгален, двете сестрите пазе. Така знаевме во една фамилиарна атмосфера да се шали, меѓутоа зборот беше дека беше и он огромен талент, беше крупен, робусен. И едно време кога јас веќе одев во една нагорна линија, имаме добра генетика као фамилија и он исто играше до неговата 42-та, 43-та година, па едно време се совпаднавме, игравме заедно во Овче поле. И како му викаше, тато, подај ми мене? Да, меѓутоа он веќе беше тоа време елегантно пополнет, така да од Бековска се префрли на пикерска позиција. Игравме во тоа време таков ракомет, кај што се направеше фаул, тој изведуваше и фаќаше другите, а јас шутирав. Така да, мислам дека голем допринос за самодоверба и сите други работи имаше голем допринос мојот татко, кој што ете. Добро ти оди како тренер, во моментов кога ја снимаме нели емисијата на табелата сте втори, толку знам, извини ако не сум се информирала доволно спорски. Добро сте информирани, добро сте информирани. Е, сега рече дека повеќе јадеш, помалку тренираш, онде има топки, одиме кире да ги земеме топките, јас со штикли ки играм ракомет ако треба. Не се фудбалски овие само, со фудбалски. Види, кога може ми со штикли, јас може и со фудбалска топка да играм. Здраво, добри сте? Здраво.
Свети Николес има своја универзитетска колевка, која според концептот и конекциите со светот е првенка меѓу универзитетите. Меѓународниот Славјански универзитет е заокружен академски комплекс кој во ранг на светски универзитет располага со сите елементи за висококвалитетно образование. Неговата благородна мисија е да биде регионален центар на значајни академски и културни случувања и да обезбеди пријатно, фер и транспарентно студирање кое обединува идеи од сите краеви на светот. Постои од 2004 година и е втор дом на повеќе од 2000 студенти во двата кампуса, Свети Николе и Битола. Она што е за восхит е долгорочниот стимул на академската средина на градот преку силната меѓународна соработка со Русија, Словенија, Бугарија, Србија и пошироко со универзитетите во Европа и светот, особено преку Еразмус програмите. Во рамките на Меѓународниот Славјански универзитет, Великотрновскиот универзитет од Бугарија реализира три магистерски програми – англиски јазик, информатика и регионален развој. Славјански универзитет има 5 факултети – за економија, психологија, информатика, безбедностно инженерство и правни науки, со современи наставни програми и докажани професори, пред се пријатели кои одлично им го трасираат патот кон кариерата на своите студенти. Како и 2 института за инженерска економија и за култура и уметност, со над 25 студиски програми на додипломски и постдипломски студии. Универзитетот има одличен дизајн во секој сегмент, од портата, атриумот и бифето каде што се челичи другарството, до амфитеатрите и лабораториите, како и културно-уметничка сцена, каде што под светлото на рефлекторите брилираат стендап комедијата и театарот, а големото платно на киното Киноверзум е прозорец кон седмата уметност. Овде студентите го живеат својот сон, а професорите својата визија да создадат генерации образувани и благородни луѓе со родолјубива свест за својата земја. As far I can say, in my university, like we have a 2 campus, like this university, I guess. I'm at the engineering faculty. It's out of town a little bit more, so it's very quiet and you can just hang around in the school. There's not much to do in my university, so it's quite a bit different to came here to seeing. There's a cinema station. There's a very good cafe in the university and very good decorations as well outside university, like the pool, the decorational pool. So it was a very different experience for me because like my faculty is outside of the university of my back in the Turkey. So it was very fun to see this type of campus here. And my experience is also different because my university in Madrid is much bigger than this. It's like about 50,000 students. So everything is very big. Like every single lecture, there's more than 200 people in every single lecture. So coming here is like such a contrast because here everything seems much more relaxed, small groups, everything. It's smaller. Also my faculty is in the city center almost. And here living in Skopje, I'm used to just walk 20 minutes to go to my university. Here I have to take a public transport from Skopje to here, which is takes an hour, then coming here. So it's like a different experience, but I'm enjoying it because it's more relaxed. In my faculty in Madrid, everything is fast. So you have to have lunch fast because you have lectures. There's people around all the time. It's much noisier. Also, it's surrounded by much more faculties because it's the main campus of Madrid. So the experience is different, but I enjoy it so far. Како што ми најави денеска, дел од работива, нели, ги поминавме, дојдовме во кафеа, на уште ќе ни остани гледа дисково на крај, така?
Па ќе најдеме време и за диско. Да, ова е едно од моите омилени места во, во Свети Николе, со Мечковска куќа. Ресторан, мислам дека познат ресторан во цела Македонија. Ова ни е едно место од обележијата во, во нашиот град, каде што го посетуваат многу македонци од различни градови на, на Македонија. Меѓутоа, и кога доаѓам во мојот роден град, не почесто, него сум... Стално сум овде со моето друштво, со моите другари, каде што знаеме, ете така, да, да се собереме и да го, да го надокнадиме некое пропуштено време и пропуштени времења, каде што не сме имале можност затоа што, што сме биле раштркани некаде по Македонија, по светот и така натаму. И стварно ова, па и со газдата сум, овај, добар пријател, добро се чувствувам и стварно знаеме да направиме добра атмосфера, добар штимунк и да се... да се провеселиме, така да кажам, со убави луѓе и со мои луѓе. Ова ти е омилено место овде, нели? Се собирате, се дружите. Претпоставувам дека храната, не треба да те прашам, добро позната ти е и сигурно се што ти е овде омилено ти нарача за да пробам, така? Па да, јас сум гурман на храна, иако преферирам да се хранам здраво, меѓутоа еднаш до два пати неделно, сега малце и повеќе, пошто не сум веќе активен, знам да да си дадам на душата што би се рекло. Гурман си, рече, јо, сакаш македонската кујна храна, сега не знам дали има овде ајвар, веројатно има, знам дека ти ајварот умилен. Брзо кажи ми колку тегли имаш прошверцувано. Па да, пошто е 22 години бев, имав интернационална кариера, имам прошверцувано доста тегли. За жал, не се дозволува многу, меѓутоа се снаоѓавме, Во сите држави кај што сум играл, значи омилена храна, една од ајвар и секојаш кој иде во Македонија, кој се враќа, она наоѓав различни начини како тоа да се, не да се прошверцува, меѓутоа да се однеси што така, поголема добро, количина во местото каде што сум. Во наводници беше шверцувањето. Каде така. Што сум и убаво ајварче, убаво ајварче, уште од средношколските денови сме јадели ајвар со топло лепче на вечер. Меѓутоа не е тоа баш некој пример за спортисти, меѓутоа добро квалитетен македонски ајвар секогаш е добро да, да го изгустираш. Друго што ти е вака омилено од храна, еве овде кога доаѓаш, што нарачуваш? Гурман сум, меѓутоа а овде знаеш што нарачуваш. Ако има нешто да се пофалиме, тоа е нашата Свети-Николска пастрамајлија. Сега ако тргнеме да се компарираме со нашите соседи, знаете како во Македонија има различни видови на пастрамајлија, така? Не затоа што сум од Свети-Никола, има Штипска, Велешаните се фалат со Велешка. Секој си има некоја своја, но меѓутоа без разлика што сум од Свети Николе, мислам дека нашата, нашиот овај рецепт за пастрамајлија, Свети Николската пастрамајлија вреди да се проба со респект и почет према другите сите, меѓутоа мислам дека е нашата најдобра. Мислам дека е нашата најдобра. Ова е пастрамајлија, кафанска пастрамајлија, меѓутоа знаеме како помали уште кога сме биле овде, знаеле да правиме во фурна. И сме се собирале другари, сме си носеле мастрав, како се вика, она мастравчина се сиренце, она договорено, поготово ден недела, слободен ден, па сме знаеле да седнеме заедно на ручек и другари, меѓутоа и фамилиарно. Значи, пастрамајлијата во кафеана е прекрасна, Свети Николската, меѓутоа пастрамајлија во фурма направено со лично однесен свој мастрав, квалитетен мастрав, мислам дека е невидена работа. Мастрафот ќе го обезбедиме, муабетот е направен, кире кога одиме на таква пастрамајлија. Како? Реков, мастрафот ќе го набавиме, така. Муабетот е направен, кога одиме на таква пастрамајлија. Па во прва следна прилика, мислам дека е најдобро тоа да биде ден недела, за ручек може да биде и за вечера, меѓутоа, кога е ден недела, слободен ден, мислам дека, еве, следна прва прилика во ден недела, ќе се организираме и ќе направиме една таква. Сигурна сум дека ќе биде затоа што си човек од збор. Колку си горд на својата кариера и сето она што го постигна и дали кога беше мал можеше дури и во оние најлуди соништа да си го посакаш ова. Па видете, искрено како мал, она знам да се вратам на назад. Јас сум во мојата автобиографија која што ќе ви ја поклонам еве сега. Ја поклонувам, ако мислиш многу... дека така ќе поминеш, јас сум спремна, ти дема пепелка, ќе ја подпишам, ќе ја подпишам после. Што многу работи имам кажано, меѓутоа во разговор со тебе сега ме подсети на некои работи што сум заборав да ја кажам во разговорот во емисијата.
имам напишано доста дека немав толку големи очекувања дека ќе станам таму каде што станав, каде што достигнав. Имав очекувања да еден ден ете да излезам од границите на Македонија, фанс бев како малечок и сега уште на Црвена Звезда, мислам дека и во самата автобиографија кажувам еден ден да заиграм во Црвена Звезда, тоа ќе ми биде еден огромен успех. Меѓутоа, знаете, некогаш во животот не треба да имате големи очекувања, треба да си ја работите работата, да бидете посветени и да ја сакате работата и стигнав таму каде што стигнав, но среќен сум, горд сум. Рече дека не треба да има човек големи очекувања. Е, ама ако ти немаше големи очекувања, публиката секогаш има, тоа е гледачите на нели навивачите има големи очекувања од тебе. И во оние моменти кога еве и јас можам да зборувам во свое име, кога нели гледаме сите ракомет. И сега екипава наша, на пример, ти благодарам Кира. Екипата наша губи и на пример влегуваш ти и сите викаме: "А, влезе Кира, готово, победивме." Тоа е голем товар. Да, ќе ти одговорам на ова прашање и ти благодарам што ми го постави. Многу поголем притисок и товар сум имал како играч на и како капитен на македонската национална селекција, затоа што очекувањата, како што и самата кажа, се огромни. Ќе влезе Кире заедно со играчите. Ние сме мала држава, имаме големи очекувања, треба да се носиме со една Франција, со една Шпанија, со една Данска. Компарацијата во тренажен процес, во услови и така натаму не може ова. Меѓутоа, секој сме имале големи очекувања и треба да има, но меѓутоа притисокот бил огромен. За разлика каде што во клубовите те ангажираат, ти даваат улога, си одработува својата улога и си заштитен од такви притисоци, затоа што на крај на денот треба колективот да успее. Кире, како ми рече дека треба да апнемо, рече, пастрамалија? Па на Свети Николски ќе ни се оладе пастрамалијата да апнемо малци, па да продужемо после. Па да апнемо, ајде, како, и да наздравимо, и на отреба. А? На о, да наздравимо. Да направимо живели. Да направимо живели. Кога немам никого на дуња. Кире, си, како беше, си апнавме? Апнамо си. Апнамо си, леле, добре. Е, убаво, ќе научам јас. Значи, не си апнавме. Обратно. Апнамо си, обратно. Значи, апнамо си. Свети Николе се обратно. Па ти кажам, многу баба, па се малијава. Нема деснаци, има леваци. Си апнавме, апнамо си. Искрено, цело време гледам на која страна ти седам, левак си и се нешто, така се потргнувам, си викам, ако нешто случайно ти изнервирам. Убава пастрмајлијава, и сега нека не целута чтипјани, ама по-убава е тука. Не, штипската е добра, само е многу помрсна. Треба малце да... Кире, шо правиме со јадењево? Добро, ние Свети Николчани сме секојаш добри домаќини. Добри домаќини сме и мораме да се однесуваме така. Види, ако го изедеме јас и ти ова целово, мислам дека ќе треба да почнам да тренирам и јас ракомет, а не да поминам само еден тренинг да потрошам калории. Сакаш месо? Па месо да. Сакам. Мислам во умерени количини. Меѓутоа си да, сакам месо. Гледам овде има ориз, со сутлијашот до кај сме, го засака или уште го мразиш? Сутлијашо добро информирана, да. Кај, ме изненади со прашањето. Да, сутлијаш кога одев во... Забавиште? Забавиште, забавач, ние го викаме забавач, забавиште. Кога одев на забавиште, имаше ден во недела, така што имавме сутлијаш и едноставно не се осмелував на учителката во тоа време да ја кажам, затоа што учителките беа строги во тоа време, сега не се толку строги колку што гледам. Стварно нема храброст да ја кажам, едноставно го криев, го истурав, затоа што стварно не ми го примаше организмот. Ори сакам, а сутлијаш не сакам. Маслино улје обожавам, а маслинки не јадам. Чудно. Добро, тука сме негде, значи и јас имам некои такви моменти, така што не ме чуди ова воопшто. Како рече, јас сум била упорна, не сум била напорна. Ти си принципиелен, инаку ќе имавме проблем. Јас рогови, ти рогови, Кире, кај ќе не беше крајот. Сега за сега добро не. Добро. Не, знаеш што е срекна околност, што сме во кафеана, не сме во некоја сала. Ако бевме во некоја сала до сега... Поготово на тајм-аут. Ако се погодаше како оно е тајм-аут. Јас сум весел човек. Сум човек кој што знае да се расположи, кој што знае да даде љубов, знае да даде љубов, да, знае да даде бакши, знам да дадам пупи. Знам. Ако ме погода, знам, значи. Не сум од тие што... Што имат змија во джебот, не? Да, што имат во змија, не сум таков. Не сум таков. Знае, кој знае да извлече од мене, може да извлече многу.
Не, мислам, чисто така ме интересираш, ако те видам негде во кафена да те поздравам со песна, затоа нема да ти пеам, затоа што како беше... Па немам стварно некој добро избор, али секоја македонска песна, ке најдеме некој... поготово патриотска, ми легнува добро. Да? Да. Ти ги сакаш? Да. Значи ти од најскапите ти? Од најскапите, да. А, ухире. Така е. Навистина ти благодарам и ми е чест и задоволство што и се запознавме и што имав можност да разговарам со една таква легенда. Ништо ми беше чест и задоволство, стварно си поминавме добро, не зажали што прифати вашата понуда, на тебе поготово и на твојата екипа. Огромно задоволство е што направивме една емисија која што ќе остане во моето родно Свети Николе, сепак почетоците се мои се овде и она што сум станал во мојата спортска кариера, мислам дека најзаслужно е Свети Николе. Мојот татко, ракометниот клуб Овче Поле и сите мои тренерот Јанев и него кето тренерот Јанев, да, и сите мои другари и пријатели кои што во тоа време како мал ете биле со мене, ми дале подршка, сме растале заедно. И ја гледам колку што ми дозволило времето да ги испочитувам ете во моите доаѓања овде многу поретки, али кога доаѓам гледам да ги испочитувам сите и да ги вратиме спомените. Уште еднаш ми останува да ти се заблагодарам што беше дел од Мастерф Муавет. Им се заблагодарам на моите пријатели Бубе Студио и Бутик Резерв и да наздравиме уште еднаш и да уживаме во оваа прекрасна трпеза. Ајде. Живели. Во градот на јунаците на минатото и новото време, на борците кои му ја бранеа слободата со гради и на неговите амбасадори кои го вивнаа во светот, во различни домени, оние во ракометните височини како Кире Лазаров, Филип Лазаров, Гордана Нацева, неговиот академски промотор, писател и карикатурист Јордан Ѓорчев, Лазар Колишевски, председателот на првата македонска влада, сите водачи и шампиони во својата дејност, со континуитет до денес. Дури и во светот на платформските игри имаме шампион во Дота, младиот Мартин Саздов. Тоа зборува дека Свети Николе е индивидуален и тимски град, со аура на звезда, владее и блеска среде полето на секаков надпревар. А ние дадовме еден наш мастравски гол со добра приказна, која ќе остане да сведочи за јунаците од малото големо градче.